Srpski od premijera Aleksandar Vučić i amerikanski od senator John McCain vo Bilgrad razgovarале за состојбата во Македонија и во регионот. На пресконференција по завршувањето на средбата, Вучик истакна дека решавањето на проблемот во Македонија е од клучно значење за регионот. За стабилност и мирот во регионот многу е важно на мирен начин да се реши проблемот со формирањето на влада во Македонија. Зборував за нашата иницијатива што поскоро да продолжи диалогот со албанците во Брисел и дека позитивно ќе влијаеме на состојбата во регионот и градењето на најдобриот можен начин на односите со Црна Гора, Македонија и Албанија, бидејќи стабилноста во регионот е од особено значење за нас, истакна Вучик. Српскиот премиер нагласи дека од суштинско значење за сите во Западен Балкан е да се реши проблемот во Македонија и додаде дека се надева оти со почитување на македонските закони, проблемот ќе биде решен на мирен начин. Тоа за нас е од огромно значење. Ако имаме незадоволни албанци од состојбата во Македонија, може проблемот оттаму да се пренесе кај нас и да имаме проблеми на југот на Србија. Доколку пак дојде до меѓумакедонски суди, што никој не го посакува, би предизвикал тешки последици за сите нас, потенцира Вучик.